Пълата му. Да. Добре. Драга. Кажи тоа се организирате. Се организиравме само иницијативно од Твитер и од Фейсбук заедницата. Нем се помогне на луѓето кои што вчера настрада во поплавите. Собираме помош пред Веро центарот во Скопје. И наши другари кои што се со автомобили директно од Ослово денеска помошта таму. Добро. Ајде на ке се друже во Јапан. Сака некој нешто да кажа? Не работи. Само нека излезат. Пошто на Твитер и на Фейсбук нема ништо да се реши и со лајкови нема ништо да решиме, него стварно треба да излеземе, а не само да го шеруваме постот, пошто сите сме јаки на зборови, нека направи некој нешто што стварно би помогнало во моментот.